Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија донесе одлука со која се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,73% во однос на одлуката од 28 април. Малопродажните цени на бензините Евросупер БС 95 и Евросупер БС 98 се зголемуваат за 2 денари за литар, додека малопродажната цена на Евродизел се зголемува за 1,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се зголемува за 1 денар за литар. Малопродажната цена на мазутот се зголемува за 0,5 денари за килограм и сега ќе изнесува 52,29 денари. Од 4 мај, од полноќ, максималните цени на нафтените деривати ќе изнесуваат: моторен бензин Евросупер БС 95, 86 денари, моторен бензин Евросупер БС 98, 88 денари, дизел гориво Евродизел БС 87 денари, масло за горење екстра лесно 85 денари, мазут 52,29 денари. Ова се максималните цени на нафтените деривати. Трговците на големо и трговците на мало со нафтени деривати и горива за транспорт можат да ги формираат цените на одделни нафтени деривати и горива за транспорт и пониско од највисоките утврдени цени.